Идејата со овој проект ние наместо да замираат, да умираат руралните подрачја или селата, да живнат. Луѓето кои што живеат таму да останат да живеат таму. Да се вработат во ново отворени погони, во ново отворени компании кои што ќе бидат отворени многу блиску до нивните населени места со цел развој на тие населени места. Со проектот рестартирање на стопанските капацитети, жртви на транзицијата, ќе бидат опфатени следните кумановски фирми: Кожара Куманово, Тутунски Куманово, Житомел Куманово, Кладилница и Ладелни Куманово, Кланица и Ладелни Куманово, Сточарска фарма Куманово, Кен Куманово, Жито Нама Куманово, Свети Николе и Жито Нама Куманово и Свети Николе, ДС Искра Куманово и ДС Фудс Куманово. На заинтересираните инвеститори, владата ќе им понуди државна помош со цел креирање на голем број работни места, со посебен акцент на ангажман на поранешните вработени во овие компании, односно стечајците.